Ова е Прилепченец. Прилепченец е човек што е овде уште кошетал Господ по земја. Прилепченец го има фатено Господ за брада. Прилепченец може да биде и пичка под кошула. Прилепченец е лимон табетлија. Прилепченец е човек што е лапни кандил и мува безгла. Прилепченец е човек од Бончејца, Корзо Мало, Мртовечко Сокаче, Ридо, Марино Мало, Аличаир, Джогдере и Тризла, па дури до Австралија преку океанија. Од Бидимаш до Трескавец, од Топташ до Козјак, Мукос и наназад е Прилепченец. Прилепченец оди во висина и длабочина, не е човек што оди во ширина, ако овде има убаскара за дебелина. Прилепченец е човек што извира од оревоец до металец, може да е металец во пореа што излегувал. Прилепченец не може да не се идентификувал со крали Марково херојство, водупашлаци со спироскубе, талемелезо и джумерко. Прилепченец е мермер, не е лесно топливо железо. Прилепченец е тутун незавиткан од мирисот што те напива и буди, а не успива.